Рециклирај и рестартирај. Сега е вистинскиот екомомент. Подувамото, компаниите Екоцентар 97 и Елколект на плоштадот Магнолија во Битола викендов организираа акција за собирање електричен и електронски отпад. Спроведувањето на оваа акција, која започна од Битола, е од огромна важност поради подигање на јавната свест за начинот на кој треба да се складира овој вид на отпад, имајќи во предвид дека електричниот и електронскиот отпад кај себе имаат опасни материјали штетни по здравјето на човекот и непосредното животно обкружување, како и од причина што е забрането и казниво да се фрла овој тип на отпад во контейнери. Се со цел да обезбедиме подигнување на јавната свест на граѓаните, а ние во секој случај обезбедуваме складирање, рециклирање и собирање на овој отпад, се со цел зачувување на здрава и животна средина. Граѓаните, значи, придонесуваат со секоја нивна донесена опрема овдека за да се подобри нивното здравје, да се зачува јавната, да се зачува нивната околина. Спремни се, се надевам дека во иднина и поголема одзив ќе има. Ние понатака продолжуваме со кампањите. Во секој случај има голем одзив од граѓаните на Битола. Со носењето на старите електрични апарати, компјутери, монитори, процесори и сите апарати од домакинството, ќе имаат можност да се ослободат од опасниот отпад, но и ќе ја заштита животната средина. Собирање на електричен електронски отпад кој што не сакаме да заврши во животната средина во реките, туку да заврши на право место, а со оглед дека поголем дел од опремата може да се рециклира и има вредност, покрај вредните метали кои што се дел од електричниот отпад, истиот содржи и опасни компоненти кои што се штетни како за животната средина, така и за здравјето на луѓето. Поради тоа е многу важно отпадот да се селектира и да се поставува во соодветни контейнери кои што се за таа намена. Елколект ја сочинуваат 13 компании, производители на електронска и електрична опрема, се формирани минатата година. Во моментот имаме поставено корпи за одделно собирање на овој отпад во дуќаните, односно во продавниците на нашите членки, каде што во типот прикупување на нова опрема, старата може да ја остават. Меѓутоа, исто така, со цел да помогнеме на граѓаните во непосредна близина да се ослободат од нивниот габаритен отпад во смисол на фрижидери и машини за перење, почнавме како иницијатива со Општина Битола на комуналното предпријатие му, значи, дадовме на користење екомагазин, каде што ќе може времено да се складираат овој габаритен отпад. Зачувањето на природните ресурси и заштитата на природната средина се само дел од придобивките од рециклирањето на отпадот.